Биди хуман, подари насмевка е мотото на хуманитарната акција што се организира во Основното училиште „Вук Караџиќ“, кое неодамна го одбележа патрониот празник. Акцијата за собирање на облека и книги е на иницијатива на училишниот парламент, а е наменета за ученици од ранливи категории и семејства, пред се оние кои што посетуваат настава во „Вук Караџиќ“, но и за останати ученици, особено од руралните средини. Така, оваа хуманитарна акција ја организираме оваа учебна година и имаме наслов, значи, на истата: „Биди хуман, подари насмевка“. Оваа хуманитарна акција е дел од активностите по повод прославата на нашиот патронен празник, кој се одржа на 7.11.2024 година, и ова се само дел од тие активности. Ние како училиште имаме задача, односно имаме наша училишна заедница, односно училишен парламент, кој сакаше да даде придонес во тие активности и организираше оваа хуманитарна акција. Акцијата уште трае, иако требаше да заврши малку порано, меѓутоа поради голем интерес од страна на учениците, од страна на вработените и на родителите кои дадоа голем придонес во оваа акција, ние го продолживме рокот. Оваа собирна акција е пред се наменета за социјално загрозени семејства. Пред се би дале акцент на наши ученици на кои таа им е потребна, меѓутоа, доколку, значи, остане, а верувам дека ќе има, бидејќи акцијата е обемна, имаме собрано доста, значи, ќе се подари, значи, по други училишта, на кому му е потребна, понатаму, значи, на хуманитарни организации, пред се, значи, организацијата „Крепост“, а она што ќе остане сепак би донирале нешто и на Црвениот крст. Следната активност на училишната заедница ќе биде собирање парични средства за новогодишно украсување на училиштето. Па, оваа хуманитарна акција под мотото „Биди хуман, подај насмевка“ беше организирана по повод патрониот празник на нашето училиште. Под иницијатива на училишната заедница беше одлучено да се превземе ваква акција за да им се помогне на оние на кои што тоа им е потребно. Во рок од 4.11 до 15.11 учениците имаа прилика да донираат облека и книги, кои што, но поради големата заинтересираност, рокот беше продолжен. Исто така, нашето училиште планира во тековниот период да организира и уште вакви, да превземе уште вакви организации. Во план ни е да собереме парични средства со кои што ќе купиме украси со цел за разубавување на нашето училиште. Се надевам дека со оваа акција ќе измамиме насмевки на лицата на многу деца и ќе ги направиме среќни. Штандот за собирната акција е во холот на училиштето, каде што хуманите граѓани можат да донираат облека, книги и лектири. По завршената акција, училишниот парламент ќе додели благодарници на сите донатори.